За жал, нашите цени се, значи, во моментот се движат под производните цени. И земјоделците во Македонија работат, значи, под производни цени. Каде е проблемот? Проблемот е баш во тие, значи, влезни импути, трошоци. За да произведеме, ние имаме високи трошоци. Почнувајќи, значи, од репроматеријали, ѓубрива, енергенси и цената која ние, значи, остваруваме за единица производ е доста висока. А следствено на тоа, значи, и во ланецот понатаму на производот, во трговската маржа се стават огромни маржи, значи, оде, да речеме, тај производ оде преку неколку раци, и сите си стават одредена маржа и на крајот, значи, кога стигнува производот до крајниот потрошач, цената достигнува некоја астрономска сума. За тоа треба, значи, да се направат сериозни, значи, решенија, да се направат анализи, точно да се утврдат, значи, сите слабости од тај синџир на снабдување и да бидат што пократок тај синџир на снабдување. Бидејќи сега како што стојат работите, значи, сите трпиме, а највеќе од се загуба имаат крајните корисници, потрошачите. Добро, и кој